Пожар им го пеплоса домот на две кочански семејства. Немилиот настан се случи синоќа нешто по 23 часот, кога мајката од семејството Андови, кое живеело на вториот кат од сега уништената куќа, забележала пламен во нивната спална. Имала само толку време да ги земе двете малолетни деца и да излезе од куќата. Огнот што се ширел од поткровјата веднаш ги зафатил собите од вториот кат и уништил буквално се. Попусти биле обидите на пожарникарите и соседите да спасат што може да се спаси. Во 20-минутната борба со огнените јазици успеале да го спасат приземјето, каде живееле таткото и мајката на сопственикот на куќата со нивната ќерка и нејзиното семејство. Немо гледајќи во јагленисаните остатоци од она што пред малку им било дом, сите беа во шок и не сакаа да зборуваат пред камера. Единствено за трагедијата што ги снајде, изјава даде дедото Никола Андов. И дојдоа човеците, колку толку спасија. Мислам, спасија, барем надолу да не спуши оно другото. Ако не беа и они, беше и доле ќе се спуши, тука, и овако ќе изгореше таму. Овие луѓе спаднаа феро таму, две-три црева уклучија, прскат на кај нив, прскат нам, прскат да не се прошири и така. Никој од оштетените не знаеше да каже што точно се случи. Немаа одговор на прашањето како на што туку реновиран кат со нова електрична инсталација дошло до опожарување на кровниот дел, а потем и остатокот од куќата. Инаку, првичната проценка на штетата надминува 2 милиони денари. Ама добро, пример.